Денеска се одржа втората седница на Советот на општина Струмица. На дневен ред имаше 16 точки за избори, избор на претседатели и членови на постојаните комисии на Советот на општина Струмица. Тоа беа девет постојани комисии и плус имаше избор за претседател и членови на партиципативно тело од област на урбанизмот, избор на членови и претседател на Одбор за подигање на спомен обележја, избор на претседател и членови на Комисијата за процена и утврдување на висина на штетата настанати од природни непогоди и несреќи, избор на претседател и член на, како што реков, на девет комисии постојани, и тоа на Комисијата за изработка за програма за работа на Советот на општина Струмица, Комисијата за статут и прописи, Комисијата за општествени дејности, Комисијата за јавна безбедност, безбедност на сообраќајот и противпожарна заштита, Комисијата за здравствена заштита и социјална заштита и заштита на децата, Комисијата за култура, образование и спорт, Комисијата за урбанизам, комунални дејности, заштита на животната средина и природа, Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, Комисијата за еднакви можности на жените и мажите. Исто така имавме избор на двајца членови на Управниот одбор во Јоско Свестерот, бидејќи на двајцата им беше истечен мандатот на поранешните. Имавме исто така избор на еден член на Управен одбор во јавната установа Меѓуопштински центар за социјални работи, избор на еден член во училишен одбор во Никола Вапцаров, бидејќи Наташа Каџиленова стана советник и поради неспојивоста на функциите си даде оставка, се избра нов. И во Управниот одбор на Детска радост во Струмица на детската градинка. Сакам да истакнам дека советниците и од Социјалдемократскиот сојуз и од ВМРО-ДПМНЕ, поголем број на избор на овие членови гласаа едногласно. Само во неколку точки, на неколку точки на дневниот ред советници од ВМРО-ДПМНЕ гласаа воздржано. Јас се надевам дека и во наредниот период, така едногласно сите советници, како од позицијата и од опозицијата, ќе гласаат едногласно за точките од дневен ред. Бидејќи, јас реков на првата седница на Советот на општина Струмица дека да има малце помалку политика во Советот, повеќе работа од советниците за доброто на сите граѓани на општина Струмица.